We are here to confirm the decision. Ние сме овде да ја потврдиме одлуката на шведската влада да ја обнови билатералната развојна соработка со Македонија за периодот од 2018 до 2020. Зголемена економска интеграција во ЕУ и развој на пазарната економија. Зајакната демократија, поголема почит за човековите права и поцелосно развиена држава во рамките на владењето на правото. И последно, но не најмалку важно, подобра животна средина, намалено климатско влијание и зголемен отпор на влијанието во животната средина и климатските промени.